Во натпреварот од 27-то коло, Брегалница на Градски во Штип ја пречекува екипата на Македонија Ѓорче Петров. Натпреварот ќе започне во 16 часот. Екипата на Македонија Ѓорче Петров во последните две кола бележи два порази. Во претходното коло беше поразена на домашен терен од екипата на Хоризонт Турново, додека едно коло претходно Работнички славеше над Македонија Ѓорче Петров. Брегалница во претходното коло забележи победа на гостински терен против екипата на Шкендија, додека едно коло претходно ремизираше против екипата на Еуромилк. По 26 одиграни кола, Брегалница се наоѓа на осмата позиција на табелата со освоени 36 бода, додека екипата на Македонија Ѓорче Петров се наоѓа во незавидна ситуација, затоа што со освоени 23 бода е на 10-тото место. Во Брегалница се свесни за квалитетот на противникот, меѓутоа во овој натпревар влегуваат доста мотивирано во борбата за три бода. Од Ѓорче Петров не наидовме на разбирање и мислам дека уште поголема грешка е на Фудбалска федерација, бидејќи тие се организатори на првенството во Македонија, тие се едноставно кои што го диктираат терминот. Значи, Македонија Ѓорче Петров не требаше да биде во оваа ситуација во фаворизирана улога. Имавме за право да побараме еден ден порано, бидејќи играме во купот. Од Брегалница очекуваат голема поддршка од трибините за да дојде до посакуваната победа. Управата на клубот одлучи да имаме слободен влез, бидејќи очекуваме дека после една низа успешни резултати на Брегалница, луѓето кои што се симпатизери, кои што го сакаат фудбалот, заслужуваат еден слободен влез, да дојдат, да ни помогнат, да полесно го совладаме овој противник.